Политичарите и оваа година верни на традицијата за божикните празници, сите со семејствата на бадниковата вечера кршеле лепче со паричка, а кој од нив според верувањата ќе има среќна и берикетна година. Најсреќен во семејството Пендаровски е токму председателот, кај кого овој пат се паднала паричката. Беше регуларно, не беше наместено. Тоа значи дека оваа година, заедно со моите најблиски, со моето семејство, ќе продолжиме да веруваме во вистинските вредности, да ги почитуваме другите. По многу години, како што вели, бадниковата паричка во рацете и на премиерот во техничката влада, Спасовски. Кај мене. Прв пат после многу години, сега ова година се падна кај мене. Во домот на лидерот на ВМРО ДПМН епак, по 6 години во низа, паричката го одминала Мицкоски. Овој пат паднала кај неговата супруга. Кај супругата рози овој пат. Да. Освен бадниковите парички во семејствата на политичарите, тие денеска со божикни честитки за спокојни и среќни денови. По неколку денови партиски препукувања во празничниот период, денеска во духот на празникот се дистанцираа од политички пораки. Председателот Пендаровски заедно со сопругата присуствуваше на празничната литургија во црквата Свети Ѓоргија во Охрид, од каде им го честита на сите православни верници Божик, со желби овие празнични денови да ги поминат со своите најблиски во мир, спокој и радост. Бидејќи се наоѓаме на почетокот на една нова година, би сакал и на сите граѓани на нашата земја да им посакам поспокојна, поберикетна, поубава година од ова што ја напуштаме. Се надевам дека секој наш личен напредок ќе значи напредок и на целата заедница и на државата во целина. Дај Боже оваа година да слушаме само убави вести. Токму христијанските празници се тие кои ја испраќаат силната порака. Меѓутоа, тоа се пораки и за сите граѓани на оваа наша држава, за општото добро и за заедничкиот напредок, рече во честитката премиерот Оливер Спасовски по литургијата во Соборниот храм во Скопје. Овие празници допринесуваат сите заедно во единство, во сплотеност, во слога, во солидарност, да си посакаме здравје, среќа во семејствата, напредок во општеството и сето она што секој за себе го посакува во своето семејство, да биде на безбедно, да има мир, да има спокој, да има среќа, да го посакаме да имаме на сите нас заедно. Лидерот на СДСМ Зоран Заев со сопругата Зорица, кај која оваа година паднала бадниковата паричка, во посета на Водочки манастир Свети Леонти и во Струмичко. Оттаму со фотографии и пост на Фейсбук испрати честитка до граѓаните за Христовото раѓање. За сега нема информација кај кого во семејството Заеви се паднала паричката. Христовото раѓање подсетува на одговорноста пред која што сме исправени, да стоиме искрено и храбро на страната на вистината, правдата, мирот и љубовта. Затоа на Божик секој нека го почувствува огнот на светлината и топлината, што водат кон радоста и солидарноста, напиша Заев. Лидерот на ВМРО ДПМН е Мицкоски од Соборниот храм во Скопје, на сите верници од православна вероисповед, им ги честиташе новогодишните и божикните празници и им посака многу здравје, берикет, успеси во нивните семејства и да бидат среќни. Да го упатам до христијанските верници, но и сите останати граѓани на Република Македонија, да се почитуваат, да се разбираат помеѓу себе, бидејќи само почитувањето е она кое што нас не прави побогати. Сето останато ќе си дојде. Почитувајте се, сакајте се, има надеж за оваа наша Македонија, а надежта допрва доаѓа. Председателот на ДУИ Али Ахмети во божикната честитка на граѓаните им посака здравје, среќа, спокој и благосостојба. Божик е голем и значаен православен празник, со кој се слави раѓањето на Исус Христос и не соединува во искрените взаемни желби за меѓусебно разбирање и почит. Со векови славиме, се почитуваме, веруваме и се радуваме заедно, порача Ахмети.